На 30 километри од Прилеп, во крајниот јужен дел на Селечка планина, во завршните ограноци на превоите Слива, Висока, во Крушејчката Чанишка рамнина, на 600 метри надморска височина, во правец југоисток, се распостила селото Крушејца. Оваа селска населба се наоѓа во непосредна близина на регионалниот пат Прилеп, Ново Лагово, Штавица, Кален, Витолиште, чија делница на волшебен начин се пробива низ карпестиот планински масив на Селечка планина. А некаде на 30-тиот километар, кај местноста викана Лисичка падина, каде што се наоѓаат изворите на Лисичка река, десно од магистралата, во должина од 6 километри, води асфалтиран криволест пат, кој на чудесен начин се искачува по живописниот планински предел, а некаде од половината на овој селски пат, доаѓаме во една питома околина, во самото Крушејчко поле, во селото Крушејца. За оваа селска населба постојат повеќе легенди и преданија. Според едно предание, името на ова село потекнуло од многуте круши горбници, кои во минатото овде виреле. Според друга легенда, во дамнешни времења, овде се наоѓале неколку мајдани, од каде се вадел кршен камен и се носел во соседните села. А тоа место го нарекле Кршејца. Ова Мариовско село датира уште од дамнешно време. Според некои пишани документи, оваа населба обстоива уште од античкиот период. Меѓутоа, пишани документи имаме од втората половина на 15-тиот век. Ова село се спомнува во турските дефтери под името Кршилица. Во 1487 година селото број 10 куќи, 7 плевни, 80 жители, 6 аргачи, 5000 овци и 50 кони. Крушејца во овој временски период му припаѓа на битолскиот вилает на прилепскиот беглер Бегус. Крушејца до 1630 година е спахиско, беглер беговско село. Од 1687 година до 1635 оваа селска населба представува административен центар на Мариовскиот беглер Бегус, но поради непристапните и непроодни патишта, како и големата меѓусебна оддалеченост на селските населби од втората половина на 17-тиот век, па се до првата половина на 18-тиот век, е Чивчиско село. Дека ова село има своја историја на постоење, од ова време зборуваат остатоците од некогашните турски кули и некогашниот турски харем. Крушејца спаѓа во така наречениот Мариовски рурарен предел. Ова село е од збиен тип. Денес има 15-тина жители со 50-тина куќи. Кога ќе дојдете во селото, прво на што ќе наидете е некогашната црква Свети Михаил Архангел, која според некои показатели е изградена во 14-тиот век. Меѓутоа, за време на Турската империја, дотемел е разрушена, а денес од неа се останати само неколку камени грамади. Оваа некогашна црква се наоѓала на највисокото место на влезот од селото, на местото викано Вакавска тумба. Но и денес селаните го посетуваат ова место за поголемите црковни празници.